Мала свеченост и рецитал исполнет со новогодишни песни приредија учениците од најмала возраст во основните училишта Свети Кирил и Методи и Раде Кратовче од Кочани, како благодарност за пакетчињата што ги добија во пресрет на новата година. Градоначалникот Димитровски и претседателот на Советот Димитров дојдоа лично на дел од нив да им ги поделат и да им посакаат здравје, среќа и успех во школувањето. Таквата практика станува традиција и секоја година се реализира во основните училишта во општината, благодарение на стопанскиот сектор, рече градоначалникот. Се вклучивме во доделување, еве веќе шеста година поред, на новогодишни пакетчиња на нашите најмлади ученици. Сакам во оваа прилика да ја истакнем уште еднаш благодарноста од соработката со нашите стопанственици, заради тоа што комплетните пакетчиња се обезбедени од страна на нашите стопански соработници, односно од претпријатијата од општината Кочани. Ја користам оваа прилика да на сите наши најмлади ученици им ја честитам новата година, да им посакам многу здравје, да им посакам успех и во животот, и во учењето, и да така расположени ја дочекаат новата 2015 година. На дружењето не изостана и присуството на Дедо Мраз, кој исто така делеше од пакетчињата. Во акцијата за собирање на артиклите за нив учествуваа повеќе претпријатија од општината, при што секој даде свој удел според можностите.